очигледно е дека они воочиле дека има некаква грешка со старата, па одлучиле да прават моментално некоја нова стратегија, бидејќи очигледно старата не вродила со некаков плод. Стратегија има, испланирана е, но само останува на крајот на денот на зборови. Јас како студент можам да кажам дека во пракса, односно на дело, ништо тоа не е покажано. Во однос на претходната стратегија за млади, може да кажам дека дефинитивно можеше да се искористи многу повеќе и да се даде еден дополнителен импакт на оваа стратегија и да се даде поголемо внимание на самата стратегија за млади. И сметам дека оние научени лекции од претходно, сега ги имплементираме како една добра пракса овде и настојуваме она што било некој погрешен пристап, она што не можело да се имплементира, она што е реална состојба, да го имплементираме со новата стратегија за млади. Ние ги имаме тие документи, меѓутоа за жал тоа е еден голем проблем на ниво на цела држава, каде што имаме супер решенија, закони, стратегии, било какви стратешки документи, меѓутоа кога доаѓа чекор за нивна имплементација, за жал тука е делот каде што настанува проблем. И најчесто тоа и се случува каде што гледаме дека самата држава нема доволно средства да ги да имплементира таа стратегија, па тука сме зависни од различни донатори, дали се тоа меѓународни организации или амбасади и слично, што сметам дека е недозволиво. Ајде, до сега немавме нешто, некоја прекретница, али од сега гледам дека оваа стратегија буквално ја бараат младите за европска иднина. Европската иднина може да ја слушнеме само нив, со да ја слушнат со нив институциите. Така да, ако самата да, ние сме двигател, од овде почна националната стратегија, али без институциите други кои се во владата, кои треба да спроведат оваа стратегија, не е само за кај нашето или нашата агенција, ќе биде и во други министерства, така да ако они не се вклучени, џабе правиме.